Во училиштето Карпош се запиша 12 ученика, во подрачното училиште во Љубодраг шест и шест во централното училиште во Умидол. Техничките услови за работа се средени, прекрасни се, може да се отпочне со наставата, учениците се спремни, секогаш радосни, затоа што секако училиштата се и нивни втори домови, каде го поминуваат големиот дел од денот во просториите и околу училиштето. Оваа година ќе направиме напори да направиме трпезарија во училиштето, тоа е иницијатива на родителите, затоа што сепак ние се наоѓаме во една рурална средина каде што нема достапни продавници, маркети за исхрана, така да ќе направиме напори да направиме една трпезарија каде што ќе можат учениците на големите одмори да седнат да поједуваат и така натаму. Имаме неколку проекти што оваа година планираме да ги реализираме. Во догледно време сакаме да направиме уште еден реприза на филмската вечер што беше во пролет, сега некоја си есенска филмска вечер или есенско културно движење тука во селото. Инаку, за почеток на учебната година го реконструиравме детското катче, направивме и други припреми, како што се внатрешното интериерно уредување и тоа е.